Јас сум Ирена Цветковик, доаѓам од коалицијата сексуални и здравствени права на маргинализирани заедници. Работиме со 4 групи кои што ги сметаме за маргинализирани: ЛГБТ или лесбијки, геј, мажи, бисексуалци, трансродни лица, корисници и кориснички на дроги, сексуални работници и работнички и лица кои живеат со ХИВ. Оно што можам да го кажам од досегашното искуство е дека, да, веројатно секој од вас знае, припадниците на маргинализираните заедници се многу често жртви на насилство, дискриминација и прекршување на човековите права. Ама не само тука, не само кај нас, туку и во светот. Оно што не прави нас како регион поспецифични, уште повеќе како држава, е непризнавањето и непочитувањето на правата на припадниците на маргинализираните заедници токму од институциите на системот. Токму од оние институции чиј мандат е заштитата на маргинализираните заедници од дискриминација, насилство и други форми на прекршување на човековите права. За голем дел од овие луѓе, невладините организации се последни уточишта во кои што тие наоѓаат помош и поддршка. Сепак ја искористам оваа прилика да забележам дека невладините организации не се и не смеат да бидат замена за државата. Затоа апелирам до сите релевантни институции на системот, до собранието, до министрите и министерките, до центрите за социјална работа, до народниот правобранител, до комисијата за заштита од дискриминација и другите тела и институции да застанат заедно со нас, да заедно ја градиме демократијата, заедно да градиме култура на солидарност и соживот, заедно да градиме општество во кое почитувањето на човековите права ќе биде императив. Јас верувам дека поинаков свет е возможен, се надевам или би сакала да поверуваат и тие. Благодарам.